20. juni 2018. година, почитувани гледачи, термин за вестите на КТВ телевизија. Повардарије, не си остана на ветувањето. 15. јуни поминало, зарите не ги добија парите за 2015. и 2016. Уште едно празно ветување од винарската визба по Вардарија од неготино повторно ги изреволтира лозарите кои чекаат пари за грозјето предадено во 2015 и 2016 година. Иако пред неполн месец генералниот директор на Вино Жупа и председател на управниот одбор на Повардарије Раде Јефтович најави дека се правеле последните подготовки до 15 јуни да се исплатат долговите кон лозарите, тоа не се случи. Производителите на грозје со кои разговаравме тврдат дека на нивните сметки од визбата немаат префрлено ниту денар. Велат дека последната лага ги поминала сите граници и дека и тие што не тужеле досега ќе покренат тужби за да си го наплатат долгот за грозјето од реколтите 2015 и 2016 година. Представници на визбата немале нова средба со представници на Сдруженијето на лозарите Напредни лозари. Председателот на ова сдружение Трајче Кулев во телефонски разговор ни рече дека се уште чекаат да започне исплатата на ветените пари од Повардарија. Бидејќи овој пат не се исполни ветеното, останува нејасно дали визбата ќе добие лиценца за откуп на грозјето годинава, како што беше најавено на пресконференцијата пред неполн месец, и оптимизмот дека визбата ќе купува грозје и годинава. Градоначалникот Митко Јанчев вчера оствари работна средба со представници на Euronikel. Целта на средбата беше да се презентираат предностите и бенефициите од рестартирањето на комбинатот. Со цел воспоставување на подобри односи меѓу ФЕН индустрија и општина Кавадарци, како и презентирање на предностите и бенефициите од успешното рестартирање, вчера се одржа работен состанок помеѓу градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев, советници и представници на G-Sol. Маркос Камхис, представник на компанијата, се осврна на досегашните нивни инвестиции во комбинатот од над 70 милиони евра за негово рестартирање, откуп на долгови и дополнителни 10 милиони евра за оперативни трошоци. Камхис посочи дека нивната компанија располага со рудни ресурси во Африка и Централна Америка, каде во Доминиканската република имали и фабрика за никел и потребните искуства и експертиза во оваа област. Смета дека за ФЕНИ имало иднина и затоа изминатите месеци работеле за обстанок на фабриката и сите вработени да бидат ангажирани во производниот процес. Според него, иднината на фабриката била реорганизација, додека ликвидација или впаричување на имотот било најлошото нешто, затоа што работниците останувале на улица, фабриката ќе се затвори, а можноста за нејзино повторно отворање била неизвестна. Плановите им се пуштање на втората производна линија со инвестиција од 15 до 20 милиони евра, нови вработувања, соработка со општината и домашните добавувачи на стоки. На состанокот советниците покажаа најголем интерес за почитувањето на еколошките стандарди и животната средина. Од Euronikel одговорија дека веднаш кога влегле во фабриката направиле целосен ремонт на филтрите и така ќе бидело и во иднина. Интерес советниците пројавија и за повторно активирање на рудникот Ржаново, при што им беше соопштено дека во околината на рудникот ресурсите практично биле исцрпени, но сепак е во нивен интерес и фокус на вниманието. Но најдобро според нив е што тие располагале со доволно руда за обезбедување обстанок на ФЕНИ. Градоначалникот Митко Јанчев рече дека ги слушнале предлозите и плановите на Euronikel, очекуваат добра соработка со било кој инвеститор во општината и повторно се осврна на состојбите со рудникот Ржаново, кој беше затворен пред 5 години. ФЕНИ го користеше со децении, а 30-тина работници беа прогласени за технолошки вишок. Неработењето на рудникот Ржаново предизвика околу 50 милиони денари на годишно ниво да губи општина Кавадарци, кои влегуваа во општинската каса на име концесија. Инсталирањето на електронска наплата на патарините во Македонија завршува до крајот на овој месец. Директорот на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов најави дека до крајот на месецов се очекува да заврши инсталирањето на електронскиот систем за наплата на патарините. Со тоа ќе се обезбеди современ и ефикасен начин на наплата на патарините и побрз проток на возилата. Наплатата ќе се врши со картички во постпейд и припейд варијанта.
Во делот на патната инфраструктура надлежните најавуваат градежна офанзива на патиштата на издржавата, особено во месеците август и септември, со што се очекува изголемување на бруто домашниот производ во третиот и четвртиот квартал. Паралелно се работи и на железничката инфраструктура. Интензивирани се активностите на првата делница од железничката пруга од Куманово до бугарската граница. Се очекува тендерирање на делницата од Белјаковце до Крива Паланка, а направена и проектна документација од Крива Паланка до бугарската граница. За железничката линија од Кичево до Лин направена е проектна документација и се разговара за обезбедување на финансиски средства. Според направените пресметки, се работи за скап проект, кој би чинил околу 520 милиони евра. До крајот на годината се очекува да биде завршена и делницата од Битола до Кременица. Од културата, утре Кавадаречкиот театар ќе ја одигра премиерата на представата «Пасивно пушење» по текст на Небојша Рончевиќ. Детали за премиерата денеска беа изнесени на пресконференција. Ова театарска представа «Ужасите предизвикани од пасивното пушење» е проект на театар при Домот на културата во соработка со градоначалникот и Советот на Општина Кавадарци, со надеж дека следните ќе ги подпомага повеќе и Министерството за култура на Република Македонија во истиот контекст што пред малку го реков, нели? На подигнување на квалитетот на театарското ниво, на театарскиот живот во Кавадарци. Актерската екипа е тука, речи си комплетна. Мене ми останува само две работи, да се благодарам на цел тим и овој актерски, на гостинот режисер Јордан Битанов, на сите вработени во Домот на културата, кои што максимално овие 60-70 дена се вложија себе си во овој проект. И втората работа е да ја поканам се разбира публиката, ќе кажам само динамика, утре вечер премиера, сабота 23 и идниот четврток 28, ако не се лажам, се првите репризи. И уште два збора, ако ми дозволите, јули месец крај, ова представа гостува во Албанија, крај на август месец гостува во Србија, понатаму ќе си го има својот редовен живот, се надевам, со голем број на репризи на матичната сцена и со гостување во нашата земја. Еве, дојде и овој за нас толку очекуван ден, денот на премиера на оваа представа која ја најавивме пред два месеца. Интензивно работевме овде во Кавадаричкиот театар. Два месеца, јас и моите колеги. Чувствувам мака возбуда, трема, несекојдневна, и покрај тоа што имам над 120-130 представи одиграно, нешто режирано. Има ова представа некој еден сентимент кој е врзан само за мене и не е за во јавност, и тој ми дава таков мал еден немир и исчекување. Се на се, сума сумарум, кој ќе земеме, јас сум многу задоволен од целиот овој процес и од резултатот, што е особено важно. Се надевам дека кавадаречката публика со задоволство ќе ја гледа и ќе ужива во оваа шармантна комедија, полна со неочекувани пресврти, убави, вербални диалози, сценски решенија, дизајнерски решенија на ниво на костимографија, сценографија, музика. Значи, една комплетна логистичка или продуценска подлога. Сакам да кажам дека оваа представа, јас лично ја доживам, бидејќи ми е ова трета соработка со Кавадаречкиот театар, како една представа која ќе овозможи интерес кај луѓето, факторите, од градоначалник, совет на општина, по и некои повисоки инстанции како Министерство за култура држава, да се огледат потребата од постоење на една професионална трупа овде во Кавадарци, која не може да се изгради од една представа и од еден проект, туку перманентно, грижливо, со многу внимание, нервози, сомнежи, може да се изгради. Кавадарци е град со убава љубопитност спрема уметноста и сметам дека
заслужува да држи една убава професионална трупа во рамките на Домот на култура. За представата. Представата и јас исто, како и директорот и како режисерот, топло препорачувам на кавадарчани. Јако кавадарчани, еве, според од тоа откако почнаме, еве, само два дена рекламираме веќе представата, кога ќе испадне премиерата и првите репризи. Само јас имам преку стотина пораки и на Facebook и на телефонот за резервирање на карти, значи интересот уште сега голем, а интересот ќе стане уште поголем од кога ќе се изгледа представата, значи тие луѓе ќе изгледат представата, знам дека ќе почнат да препорачуваат, затоа што представата има една многу многу чудна, интересна топлина, има една многу тема, страшно убава и страшно актуелна за денешно време, која што уште повеќе дополнително ќе ја загудишка, ќе ја заголица публиката, а со самото тоа нелични даде и нас еден мотив и еден подтик плюс да одиграеме шо по-добро, шо по-добро, шо по-добро. Ништо уште еднаш, нема да зборам за ликот ќе го оставам да го оцените вие, да го процените вие како публика. Особено мене ми е неизмерно убав лик, ми беше голем предизвик ми беше да го одиграам овој лик, многу комплексен лик кој што на крајот, нели, на краиштата, на крајот од денот, на крајот од представата, има една своја многу убава нишка која што, пак ќе кажам, публиката веројатно ќе ја забележи. За мене е едно многу пријатно чувство. Работа со, прв пат се најдов сам со овие моите помлади колеги и право да ви кажам, се чувствував некако обратно од тоа што беше до сега. Ја почнав ја да ги бркам нив, да се плашам од нив, да внимавам, не можев да им го стигнам темпото, меѓутоа за мене тоа е едно убаво чувство, пријатно. Што друго, не останува още да дочекаме премиерата, да изиграеме, хвала Богу, така како што сите очекуваме. Се надевам дека публиката ќе ја прифане. Представата многу за ликовите нема да зборуваме. Само една покана до сите што сака да погледнат представата, а ги има многу. И една благодарност што и до режисерот, и до актерите, што ете си најдов некој место во оваа група, затоа што кажав и на првата пресконференција, кога беше дека кој знае како ќе биде на тие што ќе се тепат надвор за карта. Оти знам уште сега како оде муабетот за карти, че има, че нема, дај ти најди ми, не вие ќе ми најде мене, не од ваму ќе најдам. Интерес дека има. Поголема нетрпеливост дури имаше и кај нас, што ние двај чекаме да спремаме да дадиме. Ајде, сега, бе, ајде, нели сме готови, бе, готови сме. Како и да е, стигнаме до крајот. Тешко, многу тешко што викат, ама стигнаме и мислам дека направиме една многу убава работа. Утре Велешкиот театар Јордан Хаджи Константинов Джинот гостува во Трговиште Бугарија. Пред тамошната публика ќе ја одигра комедијата «Вдовицата се мажи». Театарот Јордан Хаджи Константинов Джинот Виле сутре на 21 јуни со почеток во 20 часот ќе настапи на сцената на Драмскиот театар во Трговиште, Бугарија со комедијата «Вдовицата се мажи» според Мечка на Чехов во режија и адаптација на Младен Крстески. Гостувањето е продолжување на соработката со Драмскиот театар од Трговиште, на чија што сцена театарот од Велес настапи минатиот месец со представата за деца во Ошебникот од ОС во рамките на Меѓународниот фестивал на представи за деца во Ошебната завеса. Ова е второ интернационално представување на «Вдовицата се мажи» после извонредниот настап на Меѓународниот фестивал «Руска класика» во Москва, Русија, каде што представата ги освои наградите за најдобра странска представа и за најдобар актерски ансамбл.
Вдовицата се мажи е адаптација на Едночинката мечка од Антон Павлович Чехов, напишана во 1888 година, која на комичен и атрактивен начин за гледање ја следи приказната за вдовицата Попова, која 7 месеци е во траур по смртта на сопругот и одбива да излезе од имотот и да прима посети. Комуницира единствено и само со незиниот лакеј Лука и вработените на имотот. Кај неа ненадејно доаѓа Смирнов, артилериски поручник во оставка и кредитор кој си ги бара назад парите кои му ги должи покојниот сопруг на Попова. Вдовицата се мажи е комедија на карактери која изобилува со брзи диалози, силни емоции и ненадејни пресврти. Представата за едноставната комплексност на човековата природа, за тенката граница помеѓу омразата и страста за човекот кој честопати знае да биде чуден, а прекрасен и туки на себе. Сценографијата за представата е на Филип Коруновски, костимите се на Катерина Чукниева, а изборот на музиката е на Снежана Митова. Во представата настапуваат актерите Марина Попанкова, Васил Зафирчев и Младен Крстески. Во Македонија утре почнува летото, ќе заврши на 22 септември, кога пак ќе почне есента. Од утре во Македонија и на северната хемисфера почнува летото. Истовремено на јужната полутопка настапува зимата. Во Македонија летото почнува во 12 часот и 7 минути. Овој 172 ден во годината е најдолг и ќе трае 15 часа и 14 минути. Сонцето ќе изгрее во 4 часот и 58 минути, а ќе зајде во 20 часот и 12 минути. На првиот ден од летото, според најавите од синоптичарите, времето ќе биде сончево со мала до умерена облачност, а попладне ќе има локална појава на пороен дожд и грмежи. Веќе од петок се очекува поизразена нестабилност со поројни дождови и посвежо време. Летото ќе заврши на 22 септември, кога ќе почне есента. Од спортот, македонските ракометарки до баражот за светското првенство ќе се соочат со селекциите на Турција, Исланд и Азербејџан. Репрезентациите на Турција, Исланд и Азербејџан ќе бидат противници на женската сениорска ракометна репрезентација на Македонија во европските квалификации за светското првенство 2019-та во Јапонија. На жребката во Глазгов, Македонија се најде во групата 4, заедно со Турција, која беше меѓу носителите, како и нашата селекција, како и Исланд од вториот шешир, односно Азербејџан во третиот шешир. Со Исланд последен пат сме играле во квалификациите за светското првенство 2015-та, кога имаме претрпено два порази. Додека со исклучок на пријателските надпревари, официјални дуели со Турција сме имале во квалификациите за Европското првенство 2012-та, со кои имаме една победа и еден пораз. Со Азербејџан пак силите ги немаме измерено од квалификациите за Светското првенство 2011-та, кога победивме со 26-20. За да обезбеди пласман во баражот на Светското првенство, Македонија мора да заврши како прво пласирана во групата или пак циклусот да го заврши како најдобро второ рангирана селекција. Еве ги групите во рамките на квалификациите за светското првенство. Во групата 1 се селекциите на Словачка, Косово, Украина и Израел. Во групата 2 се селекциите на Швајцарија, Фарските острови, Литванија и Финска. Во групата 3 се Белорусија, Италија, Португалија и Грција, и во групата 4 ќе играат Турција, Македонија, Исланд и Азербејџан. We'll be right back.
Утре сончево со мала до умерена облачност, попладне ќе има локална појава на повремен пороен дожд и грмежи, УВ индекс од 8, температурата до 33 степени. Од сабота ќе има значително опаѓање на температурата и врнежи од дожд. По облачно време со пообилни врнежи од дожд се очекува и од понеделник. Тоа беа содржините во ова издание на вестите. Благодарам за вниманието. Имајте секое добро со нашата програма. We'll be right back.